Почитувани присутни, добре дојдовте на пресконференцијата во пресрет на дуелот со Веспрем од Унгарија, односно натпревар претпоследен за струмичките рисови, в среда во 20 часот и 15 минути во спортската сала Парк во Струмица, дуел меѓу Макс Струмица и Веспрем од Унгарија во рамките на регионалната СК Газпром Лига. Како што е познато, билетите за овој натпревар од цена 100 денари заедно и со Нексес се пуштени во продажба, така што сите што сте заинтересирани да бидете дел од атмосферата на овој натпревар, слободно можете да ги набавите во просториите во Глобал на ракометниот клуб Макс Струмица. На оваа пресконференција Ванчо Трендафилов и Крсте Костевски, кои што ќе слушнеме кои се нивните очекувања во пресрет на дуелот со унгарскиот гигант Веспрем. Трендафилов, полека финишира оваа регионална СК Газпром Лига. Веспрем дефинитивно е апсолутен фаворит, имајќи го во предвид составот, силината и амбициите не само во СК Лигата, туку и во Лигата на шампионите. Но сепак, каква е атмосферата во таборот на Макс Струмица во пресрет со дуелот со унгарците? Па добро, ево, како што рековте, ова е претпоследно коло од СК Лигата. Играме со еден од најеминентните клубови, Веспрем од Унгарија. По мене таа е една од најдобрите екипи во Европа, со еминентни имиња, со врхунски играчи, како што се Алиловиќ, Илиќ, Палмерсон, Родригес и да не ги набројувам другите, Нилсон. Значи, тие се стварно еден квалитет. Ние работевме, трениравме, колку што можеме, ќе пружиме отпор, но мислам дека Веспрем стварно е фаворит против нас. Но каква е атмосферата, тоа сакаме да ве прашам, сепак имаме еден голем гигант и желба ќе има ли за докажување пред унгарците од страна на екипата на Макс Струмица? Па добро, ние веќе месец и пол тренираме, се спремаме, не за Веспрем и за првенство. Ќе добијат и младите играчи шанса, ќе им пружим на сите. Јас мислам дека против таков еден врвен противник, кој како ќе се искористи оваа шанса и да се докаже. Со тоа, еве, и од мене еден апел, нека дојде публиката, можеби само можат на телевизија да ги гледат такви имиња, да уживаат и да ги гледат такви светски имиња. Костевски, твое видување, Веспрем, рековме, е фаворит, но во секој случај има ли желба за докажување меѓу кај тебе и останатите соиграчи, имајќи во предвид дека сепак едно големо ракометно име доаѓа во Струмица? Сепак, Веспрем е голема екипа и големи имиња играат за нив. Ние сме желни за да се докажеме во подобро светло. Боите на клубот да ги одбраниме како што треба, да не биде голема разликата. Сепак, тие се големи имиња, ние се надеваме да изиграме добро. Па сега кој... Така. Ќе ви значи ли поддршката од трибините? Поддршката од трибините секако ќе ни значи. Тоа ни е од голема доверба, како и за овој натпревар, така и за наредниот, бидејќи ние сме за публиката тука сепак во Струмица, да бидеме со нив заедно, да тие да се со нас заедно, за да имаме поголема хемија во тимот и од градот да добиеме голема поддршка. Ви благодарам, тоа беа Ванчо Трендафилов и Крсте Костевски во пресрет на дуелот со Веспрем. Дуелот се игра среда во спортската сала Парк со почеток во 20 часот и 15 минути. Билетите се пуштени во продажба, 100 денари, не само за овој натпревар, туку со еден купен билет можете да го гледате натпреварот со Веспрем, но и со Нексес кој што веќе е закажан во недела во 18 часот, ако не се лажем. Но во секој случај, најпрво да се видиме среда во спортската сала Парк во 20 часот и 15 минути.